Вечер вас со спуштањето на завесата во салата на Домот на културата Марко Цепенков во Прилеп ќе биде означен крајот на 49-тиот македонски театарски фестивал Војдан Чернодрински. Апсолутен победник на овогодишниот фестивал е представата Вечна куќа на македонскиот народен театар. Имено жири комисијата во состав Васе Манчев, претседател и членовите Братислав Димитров и Мустафа Јашар, од скупно 15 награди кои ги дедалија на представата Вечна куќа и доделија 10. Прилепскиот театар Војдан Чернодрински доби две награди за представата Швейк во Втората светска војна и тоа наградата за рекламен материјал за Владимир Ѓоргиевски и за машка епизодна улога Антон Јовановски за улогата на Берен Шнајдер. Наградата за женска епизодна улога ја доби Валентина Грамоски од Битолскиот театар за улогата Господја Елфстед во представата Хеда Габлер. Атанас Атанасовски ја доби наградата за млад актер за улогата на Хамлет во представата Хамлет во Пикатен сос во изведба на театарот Комедија од Скопје. А наградата за современа сценска драматизација ја доби Викторија Рангелова за драматизацијата во представата 1984 од Джордж Орвел во изведба на театарот од Струмица. Останатите 10 награди се за представата Вечната куќа на македонскиот народен театар и тоа награда за кореографија и сценски движења Сташа Зуровац, наградата за музика Горан Трајковски, костимографија Благој Мицевски, сценографија Валентин Светозарев, млада актерка Дарија Ризова, главна женска улога Искра Ветерова, главна машка улога Тони Михајловски, награда за текст Јордан Плевнеш, режија Дејан Пројковски и наградата за уметничко остварување, односно представа во целина. Вечерва после доделувањето на наградите, театарот Комедија од Скопје пред прилепската публика ќе ја прикаже представата «Важно е да си Ернест» од Оскар Вајлд во режија на Ирена Стерјовска.